За овие три години ја извадивме земјата на прав пат, а денес знаеме дека заедно со граѓаните можеме уште повеќе и уште подобро. Остваривме две од нашите најголеми стратешки цели. Она што со децении на моменти изгледаше и невозможно. Ние сме 30-та земја членка на НАТО. Македонското знаме се вее пред седиштето на НАТО, а македонските граѓани се горди на тоа. И конечно имаме одлука за почеток на преговорите за членство во ЕУ. За жал, кога носевме историски одлуки, кога чекоревме на прав пат кон полноправно членство во НАТО и отварањето на преговорите со ЕУ, немавме сојузник во најголемата опозициска партија предводена од Христијан Мицковски. Мицковски покажа дека нема ниту став, ниту зрелост, ниту чувство за одговорност за националните интереси. Кога требаше да се прават нужни политички компромиси за да се одблокираат процесите кои беа во децениски ќорсокак поради деструктивните политики на неговиот политички ментор Никола Груевски. Кога Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја презеде власта, немаше никаков економски раст. Од минус ја кренавме економијата во плус. Го стабилизиравме и долгот, а девизните резерви се зголемија за над 800 милиона евра. Со зголемениот економски раст овозможивме и раст на вработеноста. Обезбедивме пораст на нето платата. Минималната плата достигна 14.500 денари. Просечна пензија изнесува 15.500 денари. Го воведовме правото на социјална пензија од 6000 денари за лица кои немаат 15-годишни работен стаж.